Добро, тука сум да ги одговорам сите прашања надвор од темата, повелете. Добро. Како го коментирате појавувањето на Митко Јанчев на трибина на СДСМ? Па, јас не би го коментирал многу, би ви упатил него да го побарате за коментар, едноставно со една реченица само би кажал дека секој си одговорен и одговара за своите постапки. Дали Јанчев ќе биде вклучен во кампањата за прекрадените избори што подготвувате и дали може би ќе се најде на ваша листа? Кампањата на ВМРО-ДПМН која што во моментов знаете дека подолг период се подготвува програмата и се подготвуваме за да им го нанесеме најголемиот пораз на СДСМ на овие избори, ќе може да се вклучи секој оној кој што е на иста линија со ставовите на ВМРО-ДПМН. Исто така и на листите, бидејќи премногу е рано да се говори за имиња и за персонални решенија, на листите најважно се најдат луѓе кои што ќе бидат капацитетни, луѓе кои што ќе бидат на иста линија со ВМРО-ДПМН во однос на програмата, на визијата и на целите за иднината, да се подобри иднината на Република Македонија и буквално иднината на секој еден граѓанин во Република Македонија. Така да се уште е рано да се говори за персонални решенија и за имиња, а секој оној кој што смета дека е на иста линија и не поддржува во нашите програмски цели, може да се приклучи во нашата кампања. Дали е точно дека не бил поканет на вашата прослава во прилеп на денот на ВМРО? Можам само да истакнам дека беше покането најтесното раководство на ВМРО-ДПМН, да тргнам од себе, ниту јас бев поканет, но секој оној кој што ВМРО-ДПМН го сака, го почитува или го почитува и цени денот на ВМРО 23 октомври, можеше да дојде да присуствува на прославата која што организираше ВМРО-ДПМН во Прилеп. Како што знаете, беше покриено и од страна на медиумите, имаше илјадници приврзаници на ВМРО-ДПМН кои што исто така не беа поканети, но гледајќи ја нашата јавна покана преку медиумите за организација на настанот, дојдоа, им беше чест да присуствуваат на таков настан и едноставно ги слушнаа пораките кои што ги упативме од таму. Благодарам.